Православната црква утре го празнува Свети Климент Охридски, најблискиот соработник на браќата Кирил и Методи и творец на кирилицата. За еден од најблиските соработници на светите браќа Кирил и Методи и во чест на својот учител Кирил ја измислил кирилицата и проповедал Евангелието меѓу словените на разбирлив нивни јазик. Превел доста книги богослужбени и црковни, отворил во Охрид и го отворил првиот универзитет во Европа, со тоа што имал над 3500 ученици кои ги описменил и заедно ги пуштил меѓу луѓето да го проповедаат Евангелието токму на разбирлив словенски јазик. Паралелно, утре се празнува и Свети Пантелејмон. Ја изучил медицината, но сепак како христијанин, водејќи се по Светото Писмо, во Светото Евангелие, дека Бог е тој што лекува, а не луѓето, почнал да ги лечи луѓето бесплатно, најповеќе со молитви, а потоа со земни лекарства. Бил жестоко мачен од незнабожците, но кога виделе дека не можат никако да го отстранат од верата Христова, тие го погубиле. И ден денес светиот великомаченик и исцелител Пантелеймон, кој лекарите го имаат земено за нивни заштитник.